морам да констатирам дека има многу почесто и многу поинтензивно и многу појасно изразување на опозициска волја. Кога во албанскиот дел од електоратот постои опозициско расположение, тоа опозициско расположение никад не премина нула пати или многу ретко да речеш, еве, нема да излезат, разочарани се. Не, не, они казнуваат. Ние изиграваме нешто, као Џеки појачало нешто. Абе, ај сега ја ќе идам да, нели, да, о, нека идат тие од штаб. Бе, нека идат тие од штаб и после плачеш. Нема. Сега не плачи после. Ама е, ѓубре, тоа стаорци, не знам што има. Е, па има. Нема лекови, нема терапии, па нема. Нема автобуси, нема, не знам што нема. Па нема, брат. Па ти не си гласал да има. Гласај да има, ќе има. Оваа влада е избрана или овие градоначалници сега се избрани од гласачи на кои што многу малку им треба за да им се види многу. Например, сега, например, у Тризла ќе стават една цевка за канализација, тоа е многу за нив. Да. Затоа што таму тие ги гласале, тие ги изгласале. Или ќе им направат еден бекатон улица, една ќе им направат, толку. Да. И ти немаш право, шеф, да бараш ништо, бе. Ништо немаш право, бе. Не си Бајро ти го одбрал градоначалникот на Битола. Нема што да плачеш утре. Виница гласаат човек кој што е инволвиран во попречување на правда, одговорен за трагедијата у Кочани, одговорен, негова десна рака претепува, уште е детето у кома, да, од негова листа. И мислам го гласаат. У општина Росоман има опсада од полиција и точно со име и презиме ми ги пуштаат луѓе, овој братучед му на кандидатот дели пари со уште еден човек. Авиони, карти плаќаат за доаѓаат луѓе од Германија да гласаат у општина Росоман, факин Росоман. Вела, ба, шо ви е проблемот? Што направи у Могила и у У Могила и у Македонски Брод. Ги откажа. Мислам дека многу му гори во моментов на Христијан.